Леле, види го, брат! Два, еден, нула. Поздрав, фамилио! Јас сум Никикс, добре дофте во ново видео. Прво поздрав до овој човек, како сакаш и ти да си поздравен, само да го метирај со хештег Никиксом. Најака фамилија во Охрид, ај по широко. Денеска шо правиме? Денеска видов една идеја, од Марио видов една идеја и буквално ми дојде као, ај јас ќе препрам да речам таа идеја. Женски јутубери да ги претворам во машки, ама буквално никоја женска јутуберка, така си кажа. Женски јутубер не можам да најдам буквално на женско да снима на македонската сцена. Мислам, знам неколку, ама не е финтава, као две женски не е финтава да видам. И денеска одлучив и јас јутубери да ги препрам во женско. Да видиме малце да се насмееме, кој што јас паѓам тука во то видео, ставре, уште многу јутубери, ке видите и вие. Лупните лайк среди то шо на шит видео буквално ми давате прејака поддршка. Така да, лупните уште нашка лайк на ово видео за да дојдат поќе луѓе и поќе луѓе да се сабскрајбат на овој канал за да стигнеме шо попрзо до 10.000. А 10.000 овој цверак не стигне, значи не знам кој ќе стигне поќе. Значи 3 години, скоро го направам daily upload. 3 години. Најмногу имам направено буквално пауза е 1 месец. Најмногу и то беше на 700 субој. Сега хараме буквално јутубов. Е наш, е. Македонската сцена е наш. Така, лупните лайк. Не знам, многу сум хајпна. Окей, за секој што сакат буквално да влезе на апликацијава се викат FaceUp, така да еве ви мала реклама, ајде да не биде после никаких зваков таков. Значи, прво за денеска сум јас. Какво изненадување. Морало да си имат интернет, јас не знам дека мора да си имат интернет. Еве сум јас, ова ми е најсмешна слика, немојте да правите мимо, еј, немојте да правите мимо. Оздајте све зазања, ама од ова слика немојте да правите мимо. Мило е. Сеја, ојме во гендер и сега имаме овде као фемејл, шо знам. Денеска, нас шо не интересирате како јас на ова слика ќе изгледам женско. Да видиме. За 3. What? What? Јас, брат, подсекам на некоја, подсекам, само не можам да се сетам на која. Ако сум сега Никикс, како женско ќе сум Никикс... Ка? What the fuck, брат? Не личам, јас овај не сум. Не пишете на ова глупости, бе. Да. Окей, Никикс е овај. Дојме да видим уште на некоја слика. Значи, следна слика од мене е да се учитат, само смирете се, ова не го катвам заради тоа што ми треба 10 минутно видео. Многу ми барате минути во видеава, ама ете. Значи, следна слика е ова. Значи, јас сум многу голем тролер, то се гледат, значи то се познаат во мене. Така да, ова ме фемил 2 да видиме. Како ќе изгледа Никикс како женско на ова слика. Сигурно ќе изгледам пресмешно. Додека се учитат тоа, вие лупните лайк. Шо? Не е можно, брат. Не е можно. Личам на некоја, само на која личам, на Никикска. Не, стварно изгледам на некоја... Еја, ова со пократка коса, добро, ова со подолга коса. Боже господе. Окей, следен на листата ние. Ставре, вуу! Ај да видиме Ставре, како ќе изгледат, како женско. Јас се надам дека ќе биде баш кул. Дали ќе можам да се слабам со нео? Дали ќе можам да направам нешто со нео? Окей, еве го Ставре. Ставре е лично дете. Ставре, бога ми е лично дете и најпрофи ми е испаднат овде на сликава. Така да, ојме да видиме како Фемил 2, како ќе изгледат Ставре. Како ќе бидит како женско Ставре, ако бидит. Ставрејца. Ставрејца, бе. А, не! Исто, ура! Видија уште викам. Ова е женско, ало! Ајде, јас изгледав онака и трол слики си имав стајано. Ама Ставре, Ставре е профи, жи ми се, ова е Ставрејца, не е појке Ставре. Лата, шо јако му изгледа, рад. Шо јако, баш јона изгледа, лепотица. Ставрејца е лепотица, значи не еден од еден, 100 од 100 е буквално. Види го, брат. Абе, шоплюка многу, значи 100 од 100. 100 од 100 е женско, Ставре. Јас мислам дека не е тој машко. Окей, следен на листата ние, Стефонатор! Стефонатор да видиме, шо ќе кажи, дали ќе изгледат на профи женска. Како најавувам, синке. Окей, еве Стефонатор. Стефонатор баш има тона, да речам, кул лице. И се надам дека баш ќе изгледат тона, и ќе биде тој како женско. Стефонатор? Стефонатика.
I može. Može tako nekoga da biti. Baš ono... What the fuck? Koliko samo mu stoji da biti žensko? Ja ne znam što se dešava. Baš mu stoji da biti žensko. Žimi se. Vidi go. A to vidija. Ne, iskreno, najgrbev ovdje vo žensko, znači mene bi mi stoji baš da su maško. Ama vibic. Ne, stvarno, baš ona, baš dosta mu stoji da je žena. Ima to onaj taj šmek, mene me privlijek, vica, bi rekao, lepotice, doj me na krov na sadupka. Okej, to je za Stefanator. Drug, na listata, nije. Mario Arangelovski, wow, tako mi sam bi da se preziva, sorry brat, ako te zgreši, pak te sakam da znaš. Što je brat ovate? Okej, Mario Arangelovski ovdje promov, znači, vidio žobre, mi promovirat piva. Znači, minus za Mario, za to, samo za to. Ajde vidim, ja smislam da ga Mario ke bidit baš ljepotit. Mario ke bidit šmek. Mario ke bidit klasa na cite, Ja što mi vikam? Ovo nije realno. Nije realno. Koliko mu stoji da je žensko. Vidio. A pokrat kako sam nekako mu je pona. Po elegantno mu je pokrat. Pojke mu stoji da bi kako žensko. Ama su pokrat kako sam. Mario mu je da bi id. Mario. Inače da, ako ne se primet vid Sizbrićev, ama ona, ušte gi čuvam, ne svegete, malce pokažem neka su maš! Ama ne, šala na strana, vidi koliko mu stoji, brat. Ovo je žensko, sorry Mario. Sleden na listata nije. Jedan jedinstven GP, wooo! Aplauz site. Iznervira, da vidi me. GP. Jedinstven. Ova slika baš mazedov, iako je ona siva. Iako mazedov. Znači, ovo ime, da vidime kako će biti kosa GP. Jedinstven. Ma, ne zezaj, brad! What? Ne zezaj. Ovo je najličen, živi se. Ovo je najličen. Ja bi mu se puštel. Ja bi mu se puštel. Ovo privatan. Vidi go, brad! Ne, realno. Brat, ovo. Što? Da li neko ime zezat koliko mu stoji tova da bi ženjsko? Džipi, ljepotica, ako je džipi, džiperka. Džiperka. Znajte neka bi džiperka. Po, koliko lična džiperka je. Sibal vekot, či mi se. Ček. Znači, jaz moram nešto da zeznam. What? Vidi, ja sam morao nešto da se znam, ona rekao da eksperimentiram da vidim kako žensko plus brada. What the fuck? Sleden na lista da nije. Inače imam uše jedna slika od GP. Da isprobam uše jedna slika od GP. Znači, ona, GP-rof je najličen, živi mi se. Ja sam ubav. Sada nekoj komentari ga napiš da ti si pacijent. Pa ne, tek nisu. Ovo ime GP, ova baš je posvetla, zato od brafina posvetla je napotrebna da biti ona kao siva i baš su boji. I rekao da vidam... Lele, vidi go, brat! Ubo mu stoji če najako. Ubo mu stoji, brat. Vidi go koliko je ličen. Što ne te napravite do majkinka, ve? Okej. To je od GP. Mnogo se zadržavame pojke na GP, nego na drugi youtuberi. Sleden, eden jedinstven. Našiot. Rite. Wooo! Rite da vidime, ovdje je najcut da rečem na slike, iskreno, na bebeško gaze, išišan, frizurče, tata, mata, ova, ona, biceps, ludnica. Ludnica od dete. Možem da ga, ne dete, pojke, ne dete, čovjeke. Pa boga mi se! Što je ličen. Ama, da ne se laži me, džiperon je najličen. Stvarno ona sve se gledko da mu duvat kosa, živi mi se. Nema nekoj pregoljama razlika. Ama, stvarno, kako žensko go liči da biti. Iskreno, može, za mene najgrdi sliki su bravo, zato ne me liči toliko. Sepak, ovo je skroz okej. Tako da, rite, da vidim me so brada kao kemu stoji. Ovo je plus brada. Zamisli go. Ne možem da zamislam. Za 5 sekundi otvaram, znači, toči za to vreme vije da se subscribe-nite, da olajknite video. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ha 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 ha
Готово, готово, јас мислам дека не трет пак да експериментирам. Тоа е тоа за овој видео. Вие ставите лайк, субскрибете се, станете Никсвем, најака фамилија во Охрид, а и пошироко. А ние се гледаме во следно видео. Треба тоа да си шишам. Ра па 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 и ра.